Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святый Дух, аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, ако вчера Святая Церковь Божия виславеше именята на первите двайца между святите апостоли Петра и Павла, днеска та се спомнува на соборот от 12-те святи апостоли. Но уште веднаш мораме да кажем дека вчерашниот поим употребен за апостолите Петар и Павле прво врховни не се употребува со намера да се предизвика некаква дискрепанца во значањето помеѓу нив двајца и остана. Бидејќи сите апостоли се рамени меѓу себе. Нема поголеми и помали, и сите 12 учествува во создавањето на Светата Црква Христо. Ние дени во денешното Свето Евангелие чувме како Христос ги повика своите апостоли, почнувајќи со Петар апостол, кој што се викаше Симон, ама заради неговата чудесна вера, секогаш прокламирана, декларирана, ама и во практика оживотворена и отелотворена вера, Христос го нарече камен. Ти си, му рече Христос, кифа, камен, врзне го крија постава црквата своја. Дали верата на Петар е само негов личен, персонален квалитет и постигнување? Не, драги браќи и сестри. Верата на Петар е верата на сите 12 апостоли. Врз верата на 12-те свети апостоли Христос ја постави црквата своја, а не само врз верата на еден од 12-те, како што погрешно тоа го разбрале нашите западни браќи, римокатолиците. Поради што сега таму имаме апсолутна власт на само еден човек. За жал, грешката што западните христијани ја направија со римскиот епископ, сметајќи дека е наследник на Петар апостол. Во теологијата тоа прашање познато под името катедра Петри. Сега упорно сака да ја повтори православниот патриархот Цариград, на што му се противи целиот православен свет. И јасно е дека неговата злокобна намера нема да биде реализирана, бидејќи ни од кого не се прифаќа зарад верноста на православните кон верата на светите апостоли. Ке повторам, верата на 12-те свети апостоли, кои што се рамни меѓу себе и не постојат поголеми и помали, а првите двајца се први по староста, по искуството, за да се воведе ред во заедницата на светите апостоли,
И тој ред е редот според кој што функционира Светата Црква Божја до денеска и до дека е светов и веков и сите вечности се разбира. И клучевите на рајот му ги даде Господ на Петра заради верата што ја исповедаше. А тие клучеви се зборовите што Христос им ги упати на светите апостоли. Дека ги избира како луѓе кои што кре можат нашите согрешенија да ги простат или не, и во зависност од тоа дали ќе ни бидат простени, Господ ќе ни ги прости или не, за да не ни ги прости. Такво овластување има клирот на Светата Црква Божја. Под услов, клирот на Светата Црква Божја да е целосно втемелен, вграден во преданието на Црквата, и да не прават никаков вид на дискриминација меѓу членовите на Светата Црква Божја, зашто видовме дека првенството не е во власта, туку во честа. Не е прв оној кој што владее, туку е прв оној кој што ги прима сите одговорности за сите пред Бога. И во таа смисла последните ќе бидат на вистина први. Смирените и кротките пред Господа, а не оние кои што се грабаат по власта за да владеат над другите во црква. Ова второво е недозволено и неблагословено. И таквите узурпатори на духовната власт, облечени во мантии, ги препознаваме како лажни клирици на Црквата Божја, и тие не ја заслужуваат нашата почит, и ја нема, се разни. Тие се оние пастири, кои што прескокнуваат преку оградата од трлото, за да влезат и да го распарснат стадото Христово. А вистинскиот пастир, од Бога благословен и избран, влегува низ портите, легално, безстрашно, влегува и овците го познаваат својот пастир и тој ги именува по име, а тие му го познаваат гласот него и знаат дека се негови, а тој нивен. Денеска, исто така во Евангелието, чувме дека Христос ги избра светите апостоли и ги произведе во први епископи на Првата Црква Христова и ги облече во хитонот од небројни дарови. Не само со дарот на гласолалија, со дарот на говорење на разни јазици. Веднаш, откако на Светата Педесетница го примија Духот Свет во вид на огнени јазици, тие прозбореа, неколку илјади луѓе во Јерусалим беа сведоци на тој настан и апостолите им говореа на разни јазици, а слушателите ги разбираа сите тие јазици. Тоа треба исто така да се подвлече и да се каже. И потоа, еден од многуте дарови е дарот на лекување, како и дарот на сведочење на вистината Господња. Тоа се светите апостоли, и затоа тие се наша вечна и незаобиколна парадигма, мера, зашто ја постигнале мерата Христова,
А Христос за сите нас, па и за своите апостоли, беше ем алфа, ем омега, првото и последното слово од азбуката. А свети Максим на едно место ке додаде алфа и омега и сите букви помеѓу алфа и омега. Тоа е Христос за нас сите. Тоа е Христос за светите апостоли. Верата на светите апостоли е верата на светата православна црква. Ако сакате да знаете колку сте и верни на светата црква и главата на црквата Христос, прашајте се како ја исповедате верата на светите апостоли. Ако додавате новини, ако на верата на апостолите и приоѓате со реформаторски амбиции, јасно е дека вие проповедате расколи и ереси, а за таквите во светата црква место нема. Така и најде начин туѓото во својот организам да го препознае како туѓо и да го изблува, да го исфрли од себе си натам. Тоа така било, тоа така е и така за секогаш ќе биде. Последниот од Христа избран апостол бил Јуда од градот Кариот, Искариотски, како што ние знаеме да го изговориме неговото потекло од тој град. И знаеме како тој заврши. Во согласно со се она што јас пред малку кажам, и така ќе помине секој заговорник на хетеродоксни, лажни вистини и полувистини, со кои што Светата Црква Божја никогаш не ке може да се согласи, зашто е тврдина на вистината Господня. Ние, браќи и сестри, сме внатре во тврдината. Чувајте се, не бојте да излегувате од неа, експериментирајки со небројните лажни вистини облечени во разноразни, разнообразни, екзотични рува. Некои мирисаат на ислам, други на будизам, односно хиндуизам. И особено денеска ненормално актуализираниот неопаганизам. Но мамката што ја фрла тие не е вистината, туку парите и власта. Трите искушенија што дјаволот му ги предложи на Христа во јудејската гора. На истата таа мамка дјаволот лови и денеска. Да бидеме внимателни, да бидеме со Христа, да живееме во согласно со сите дарови и таленти со кои што Господ не овенчал и не дарил. Да бидеме креативни, сотворци на Творецот. Тоа е тоа што Господ го бара од нас. И портите на рајот ќе бидат отклучени со клучовите на апостолската вера и апостолското овластување од Христа Господа добиено за раководење со Светата Црква Божја, која што не води по патот на спасението. Амин. За многу години.